25-годишник од Карбинско одговорен за 22 тешки кражби. Страв и трепет за цела карбинска општина, а особено за жителите на Цревулево, тој бил од октомври лани до јануари годинава, кога разбивал и крадел по куќи и други објекти. Осомничениот П.И. во периодот од октомври минатата година до почетокот на јануари годинава на подрачјето на село Црвулево, општина Карбинци, сам извршил 11 кривични дела тешка кражба, додека останатите 11 кривични дела ги извршил заедно со 27-годишниот О.А. како соизвршители од куќи, насилно влегувајќи во нив, од каде одзеле најразлични предмети, работни машини и други алати. Дел од предметите се пронајдени, одземени и вратени на оштетените граѓани. Полицијата работи на целосно комплетирање на кривично-правните настани, пошто против двајцата инволвирани до Основното јавно обвинителство ќе биде поднесена соодветна кривична пријава.